Нов градежен проект се отвора пред Штип, а кој треба да се реализира од март или најдоцна април. Со овој проект населбата Сењак 4 ќе се спои со местото каде што е изграден новиот булевар на Партизанска. Просторот на улицата лево од мене, урбанистички исто така веќе детално е обработен и тој на располагање на инвеститорите ќе биде исто така од пролет. И за двете локации веќе постои голем интерес, зашто за краток период овој урбан простор ќе се комплетира. На крајот од булеварот, од неговата десна страна на патот кон населбата Баби, деталниот урбанистички план предвидува нови стамбени објекти, кои не помалку атрактивни ќе бидат од веќе споменатите. Овие урнатини зад мене многу брзо ќе се расчистат и тука ќе има нова населба во рамките на Сењак 4, за која уште од сега се знае дека ќе биде атрактивна во секој поглед. Тука е Лидл, во близина има детска градинка, училиште, огромен парк, а центарот на Штип е на само неколку минути. Паралелно, нови стамбени деловни објекти веќе се градат во населбата Пребег, се спојуваат Дузлик и Баби, а престои решавање на клучни сообраќајници во центарот на градот.